Со поддршка од 61 пратеник, Љубомир Јовески застанува на чело на Републичкото јавно обвинителство. По двата неуспешни обиди за гласање, пратениците од владеачкото мнозинство собраа кворум и го изгласаа новиот јавен обвинител. Откако беше избран, Јовески вети дека институцијата ќе ја раководи професионално, спротивставувајќи се на секаков вид криминали. Ќе работам обвинителството да ја заштитува законитоста и обезбедува владеење на правото во Република Македонија. Ја уверувам јавноста дека обвинителството ќе се дистанцира од извршната власт и другите центри на моќ и ќе биде самостоен државен орган надлежен за гонење на криминалот. Јовески доаѓа на местото на Марко Зврлевски, кој беше назначен на позицијата во 2013 година. Со промената на власта тој беше разрешен во една долга собраниска процедура, откако опозицијата на неколку начини ја блокираше седницата. Во времето на Зврлевски обвинителството беше мета на критики во јавноста како заштитник на криминалот. На денешната седница на дневен ред инаку се најдоа и новите предлози за министри и заменици. Венко Филипче е новиот долгоочекуван министер за здравство. Го повикувам новоизбраниот министер да ја дава свечената изјава пред собранието. Освен него беше назначен и Аксел Ахмедовски за министер без ресор на местото на Самка Ибраимовски, кој пак стана пратеник. Заменик министер доби и Министерството за образование, Арбар Адеми. Од заменик министерската позиција во Министерството за земјоделство пак беше разрешен Власте Димковиќ, а на неговото место собранието го изгласа Благе Цветковиќ. Неофицијално, коалицискиот партнер на СДСМ одлучил да го повлече Димковиќ од неговите функции и место него да го предложи Цветковиќ. Соодносот во гласањето за новите министри и заменици беше идентичен. За гласаа 62 пратеници, а еден беше воздржан. На почетокот на седницата Џафери ги констатираше оставките на членовите на Државната изборна комисија кои беа неотповикливи. Инаку денеска се очекуваше собранието да работи под полна пара, но сепак поголемиот дел од денот пратениците го поминаа во обид да се соберат во салата и да обезбедат кворум за гласање.